Крушата Сурија, еден од символите на Делчево, полека исчезнува. Во пијанечкиот крај, каде таа се одгледувала со децении наназад, сега се зачувани одвај неколку примероци од ова овошно дрво. За таа целосно да не исчезне, покрената е иницијатива за зачувување на традиционалните овошки во Делчево. За неколку месеци направени се контакти со над 80 локални овоштари и обезбедени се над 100 калеми од стари, автентични сорти на овошје. Од кои девет сорти на јаболко, седум сорти на круша и една сорта на слива банска. Потоа извршиме анализа на 25 мостри, со тоа се покажа дека може да се земат калем гранки од овие овошни култури, за да може да се калемат и да почне, за да се регистрираат во расадник и за да може да се произведува саден материјал. Ова е само почеток во насока на зачувување на старите сорти на овошје. Интенцијата е во иднина самите овоштари да се вклучат во зачувување на автохтоните сорти. Да луѓето ги наоѓат старите сорти и стебла, ги калемат и ги оспособуваат за да дадат род, со тоа нема да се загуби видот автохтон и стар кој што го имаме на јаболка. За вакви и слични проекти на секои 3 до 4 години од Глобалниот економски фонд се издвојуваат околу 400 до 500 илјади долари, наменети за зачувување на биолошката разновидност во дадени региони.